Корона инфекцијата и проблемите како и последиците кои се јавуваат од истата доведуваат до сериозни ефекти како за лицето кое е заразено со COVID-19, така и за лицата околу него. Самата инфекција, освен што предизвикува проблеми со дишните патишта, белите дробови, во зависност од нејзината тежина може да предизвика и други нарушувања, најчесто проследени кај потешките случаи по возрастните пациенти. Неретко истите тие пациенти ги доведуваат во опасност луѓето околу нив, здравствениот персонал, а воедно во ризик и нивното собствено здравје. Значи, јаноста мора да знае дека битката со овој вирус не е само терапијата и лекувањето, ние значи имаме, сме имале и ќе имаме веројатно и натаму сериозни да решиме здравствени проблеми и од друг тип кој што нели не се само поврзани со тешкотиите, со дишењето и со коагулацијата, бидејќи возраста, типот на овој вирус, еве каков што е, и хипоксијата мозочна која што имаат сите они потешки случаи, неретко и нееднаш довеле до ситуација да имаме пациенти кои што се исклучително вознемирени, агресивни, агитирани, дезориентирани, тоа е нешто кое што многу често не случува. Сме имале случаи во кои што настрадувал и дел од Диметаровата клиничка болница Штип, па сме имали и неколку непријатни ситуации меѓу таков тип на пациенти и нашиот персонал кој што не завршувал нели некои со физички контакти, но се е тоа било во склоп на болеста која што за жал дава и такви симптоми. Во склоп на ова се поврзува и случајот со 75 годишниот пациент од Пробиштип, кој во саботата побегна од модуларната ковид болница во Штип, а несреќно част време подоцна беше пронајден мртов. Директорот на болницата Ален Георгиев посочи дека извештајот од комисијата за квалитет го добил и го испратил до надлежните институции. Кога комплетно ќе биде завршена процедурата, ќе каже имало ли лекарски пропуст или не. Во меѓувреме модуларната ковид болница во Штип е безбедна. Безбедноста на модуларната болница и сега си е како што треба. Не, обезбедување нема, ние значи не сме имале проблем да некој од надвор прави проблем да го напаѓа персонал и така натаму. Тоа се пациенти кои што еве некојш кој што кажав, имаат некоја таква клиничка слика, имаат за жал такви симптоми, значи тоа е внатре во рамките на тоа, инаку до сега можам да кажам дека не сме имале некој посериозен инцидент. Болницата во Штип е обезбедена со двајца обезбедувачи кои се достапни цело време и кои може да реагираат доколку има потреба од нив, односно доколку се случи некој немил настан.